Насловот се си кажува. Јагоди и чоколадо. Магија. Ти батка загреј се. 60 грама чоколадо ги ставам да ги топам на пареа. Сделат од миксерот. Внатре ставаме 180 грама путер. Да не е од фриждер, да не е дрво. 180 грама шекер. У миксер. Си самати дека не стане пенаста смеса. После му додавам 5 јајца, едно по едно, за да не биде турканица тепачки, не ќе ме тепачки. Чоколадцево е растопено. Чоколадово ми се подолади. И сега го ставам у смесава. Чоколадото треба да биде подолладено. Топло чоколадо не се става на јајце. Сад за матење, 180 грама брашно, прашак за пецио. Во брашното, сито мора да го проседете, така ќе добиеме по-сунги распандишпан. 30 грама какао и 2 лажици лебни трошки. И сега си сееш. Миксеров му заврши смена. Смесици иде пред мене. Сувава смеса, утечнава смеса. Полека мешате, значи за да биде воздушаста смеса. И внимајте, грудки не се направат. Смесава и до округло тавче од Делимано, 40 минути на 180 степени. Грама јагоди, го вадиме петелчо. Ај вака. Јагодиве, покрај тоа што се вкусни, се многу здрави. Се богат извор на фолна киселина и витамин С. Тестенцево е готово, го ставам тука салади. Миксеров повторна акција. 200 мл сладка павлака од фрижидер. Кога матиме павлака, секој што да биде ладна, подобар ќе биде кремот. И си ја сипаш, братчето. Оно кога заврши другата работа. Јас си ги досацкам јагодиве. Ќе додам 4-5 лажички мали шекер во прав. Сакам кој ми е по-благичко. А? Нема магија, батка. Делимано. Како ти кажам? Ќе оставам маца на опачки, оно од влагата, колку толку ќе се подисправи. 200 мл јогурт на собна температура. На пареа на ренгла ставам сад, во кој што ќе оставам желатинот. Ќе му додам околу сантим водичка, само колку го покрие. Го замешуваш да се раствори. Желатинот сака топлина. Љубител е на сонце и плажа. Ја за овој рецепт ќе употребам околу 10 грама желатин. Желатинот иде у јогуртот, промешуваш и го оставаш да земе вздив. Овој да малце фрижидер ја ќе го ставам, па ќе ми треба брзо. Тестенцево го сечам на две кори. Омилената моја состојка, чоколадце, 150 грама. На пареа го топиме и ги му ставиш околу 30 до 50 мл сладка павлака. У ствари добиваш чоколаден ганаш, и кај ја ќе го искористам ко глазура. Јогуртчео со желатинов го ставам у шлагов од сладка павлака. Јагодиве, идат унатре. Увек сака една да бега. Продолжуваш со шпатулче за смесата да остане воздушаста. Додека ја стопам глазурава, кремот иде у фрижидер да си дое при себе едно 20 минути. Глазурава е готова, вака треба да изгледа идеално. Тоа е тоа. И одржавате цело време додека го правите остатокот од торта. Шлагчето е джам. И сега почнувам со филинг. Го взимам ганашчево и си сипуваш. За мрдне ганашот. Сега носам во фрижидер, едно саат и пол, да се стегне све и после ќе декорираме.
тортица е готова. Да украсиме малце, да не е премногу рустично. Ако ви се свиѓа мојот рецепт, споделете, кликнете лайк, стиснете subscribe, покажете на вашите пријатели, ако го направите дома, пофалете се, се гледаме наредна прилика. Поздрав!